900 маски достави денес екипата на Емнет телевизија, наменети за здравствените работници во здравствениот дом Гоце Делчев во Делчево. 400 медицински маски се донација од телевизија Емнет и 500 памучни маски се од модната конфекција Милано од Штип. Скромно, но со љубов подарено. Емнет телевизија како обштествено одговорна фирма реши да придонесе во заштитата и борбата со COVID-19, донирајќи маски за здравствените работници, оние кои се во првиот борбен ред со вирусот. Директорката на здравствениот дом упати благодарност до Емнет телевизија и модна конфекција Милано од Штип, истакнувајќи дека маските се упатени на право место, онаму каде што се најпотребни. Пријатно сме изненадени од новата регионална телевизија Емнет, која што изрази желба да донира маски. Вие ги донесовте маските, тоа е вашата телевизија. Благодарност до собственикот, уредникот и до вас лично што ги донесовте маските. Тоа се маски заедно со една штипска конфекција, околу 1000 маски. Ние не добиваме прв пат овакви донации. Донацијата навистина не е нешто големо, меѓутоа за нас многу значено. Самата донација значи поддршка на здравствените работници. На некој начин ни дава ветер во грб за понатаму да продолжиме дека населението, фирмите мислат на нас. Поддршка за здравствените работници во текот на овие месеци со ковид-кризата пружили и други компании од Делчево и Македонска Каменица, како и градоначалниците на овие две општини, истакна директорката Марија Глигоровска, но и семејства кои сакале со својата несебична поддршка самостојно да помогнат донирајќи во здравствениот дом во Македонска Каменица маски и средства за дезинфекција. Интересна појава се јави во Македонска Каменица, која што сакам да ја спомнам, имаше донација во почетокот на короната од семејства, од домакинките, кои што дадаа многу јака поддршка на медицинскиот кадар во здравствена станица Македонска Каменица. Нормално тоа не беа некои големи донации од семејниот буџет. Домакинките одвојуваа овај дел од парите и донираа средства за дезинфекција, маски, маскирни одела, кој колку може. Тоа беше само иницијативно и јас го поздравувам и им благодарам што го поддржаа персоналот во тој период и понатаму го поддржуваат. Тоа се, баш сакам да ги спомнам, тоа е Маја Николовска, Наташа Джевалековска, Анета Темчева, Сунчица Георгиевска, Снежана Златковска, Текстил М и Мултихем Струмица и Обштина Делчево. Со оваа мала и скромна донација сакаме да ги поттикнеме и останатите компании и институции да ги следат обштествено одговорните практики на бизнис заедницата, бидејќи во оваа криза предизвикана од COVID-19 е повеќе од необходно секој од нас да го даде својот придонес во рамки на своите можности.